Добро вечер. На 25. април во Скопје се протестираше под слоганот «Слобода за уставобранителите». Тоа е еден континуитет на тезата во добар дел од македонските политички кругови, но и граѓански, кои што сметаат дека делото за кое беа осудени учесниците во настаните на 27. април е компромитирачко и дека тие всушност не се терористи. Објаснувањата сме ги слушале безброј пати. И тоа ќе останеше класична поделба помеѓу левите и десните, помеѓу две половини на оваа Македонија. Дали всушност во парламентот се случи тероризам? Што значи терористичко загрозување на уставниот поредок? И дали висината на казните е всушност замката низ која обвинителството се движеше токму низ овој член 313 за да добијат високи казни? На тоа опозицијата додава дека тоа е класичен политички мотивиран процес од освета. И се отприлика ќе беше скоро во рамките на класичната дебата која се води од почнувањето на процесот, експресното водење во првостепената постапка до заклучно овој февруари потврдата на апелациониот суд за пресудата на првостепениот суд со делумно намалување од 23 години на првичната казна од 211 години за 16 учесници во настаните намалена на 188 години. Бурата ја подгреа шефот на државата со изјава дека учесниците во настаните на 27. април според него секако не се терористи. Со еден опис благ дека луѓето кои што влегоа во парламентот секако не се терористи. Има повик од председателот дека треба да се искористат сите можности за обновување на постапката и преквалификација на делото, со важна додавка за единствената работа која е во ингеренциите на председателот, можната аболиција. Таквата опција председателот ја исклучува, па е потполно нејасно зошто би сугерирал човек кој што всушност на тој 27. април е учесник на настаните или е дел од луѓето кои што беа во таа прес сала на собранието и зошто дури сега председателот се сеќава дека може би делото е претешко, квалификацијата може би не соодветна за настаните кои што се случи. Конечно, утре ќе се случи средба помеѓу председателот на државата и лидерот на опозицијата Христијан Мицковски по негово барање. Линијата по која се одмрзнува таа релација е токму по прв пат чувството на лидерот на опозицијата дека ете во нешто се согласуваат со председателот. За јавност останува нејасно во какво својство и каков формат двајцата можат да разговараат за прашањето од настаните за 27. февруари. Ниту ке пишуваат научен труд, ниту имаат било какви ингеренции, доколку председателот ја исклучува можноста дека може би размислува за аболиција. Се разбира во политиката, секој може да пронајде начин како може да го зголеми своето поле на политичко делување. Стево Пендаровски беше одсечен прилично долг период од комуникација со опозицијата. Важна е шансата за диалог, но останува отворено прашањето зошто 27. април би се нашол на нивната маса. Вечерва потрагата за одговорите навестувам само дека всушност мора да се знае динамиката на процесот. Пресудата е правосилна од 12. февруари годинава, но одбраната се уште ја нема добиена во писмена форма пресудата на апелациониот суд. А токму таа позиција кога ќе ја добијат писмено пресудата на апелациониот суд, го отвара периодот од 30 дена во кој одбраната ќе може да бара вореден правен лек. Дали овој политички галиматија, со овие пореки кои се испраќаат од највисоко место, всушност на некој начин се вистинскиот момент кога треба да се испратат пораки до невисокиот суд за евентуални нови постапки кои би го вратиле целиот процес во некаква друга форма. Што всушност се крие за овие политички пораки и што може да се случува низ некаков нормален процесен коридор околу оваа прашање, вечерва разговарам со адвокатот Звонко Давидович. Добро вечер. Добро вечер. Браните двајца од процесот така. За 27. април. Едниот од нив тој кој што прави најмногу бура, Александар Василевски Нинџа, и го браните еден од полициските старешини, Душко Лазаров. Така е. Тоа е другата страна од приказната, ако можеме да споредуваме во тоа поедноставено толкување дека Нинџа е човекот што ги заглави сите, вклучително и оние во полициската хиерархија, што всушност се случуваше на тој ден. Снежана Калевска-Ванчева, добро вечер и за вас. Пратеник од Социјалдемократскиот сојуз. По вокација колега на Давидович, па и вас ви се сосема јасни, предпоставувам и политичките патеки, и во добар дел овие другите процесните за кои вечерва ќе бидете од корист до оваа дебата.
I Ivanka Vasilevska, dobrovečer i za vas, predstavnik na VMRO DPMN, doktor po pravni nauki, voreden profesor na Pravniot fakultet во Скопје. Еве зошто ова го додавам на пратениците во принцип не им ги додавате другите титули. Меѓу другото на факултетот предавате на правниот факултет предавате историја на право. Да. За почеток на овој разговор обидувајќи се сега да ги проверам сите термини, сите збрки околу прашањето тероризам и терористичко постои ли разлика или не. Сакам да ве прашам дали воопшто знаете кога во меѓународните документи по прв пат се појавува терминот во смисла на меѓународна конвенција тероризам? Па некаде 50-те години на минатиот век почнува да се размислува и тоа е некако резултант на нели непослен или формирањето на Обединетите нации по Втората светска война. Посебно израелско-палестинската војна и така натаму. Јас верувам дека вие ќе бидете изненадени, замислете. Иницијативата доаѓа од Франција 1934 година. И сега не сум безобразна затоа што ве представи како представник на ВМРО ДПМН, но иницијативата на Франција доаѓа после убиството на кралот Александар. И може би повеќе затоа што во тој атентат на кралот Александар, кој што го извршува представник на ВМРО, Владо Черноземски, е убиен министерот за надворешни работи на Франција. И предпоставам дека тоа е многу повеќе мотивот. Многу поважен мотив, да. Кога по прв пат, всушност, Лигата на народите, веќе следната година, го основа Меѓународниот кривичен суд. Да. А благодарение на таа интервенција на Франција, една од првите одлуки на Лигата на народите, после тоа е Конвенцијата за спречување на тероризам. Но оно што е важно за нашата расправа е, вие предпоставувам добро знаете дека ниту теоретски во правната фела, уште помалку во оние кои што средуваат акти, се уште не постои една унифицирана дефиниција за тероризам. Дали ви е тогаш блиско решението во кое во насловот на овој член 313, наместо именката тероризам, се става придавката терористичко загрозување на уставниот поредок. Дали е тоа всушност замката затоа што не можете јасно да дефинирате под овие околности кои ги третира членот 313 класичен тероризам? Апсолутно, да, не алудира на класичен тероризам, иако да, точно, вие сте во право, генезисот почнува во, нели, вие сте сосема во право, кога тргнува сериозно, војна, тоа е после, да. Со актите на Обединетите нации тоа се третира и тоа сите знаеме што подразбираме под нели терминот меѓународен тероризам. Ова вако несрекно решение на овој дополнет член на законот, кривичниот законник е направен со цел веројатно да се имплементираат одредени европски регулативи и е превземено од европското законодавство. Не сум толку вична во кривично-правната материја, значи јас сум теоретичар, не би можела да кажам точно од каде е превземано. Тоа е повеќе прашање за моите колеги од катедрата за кривично право. Но оно што можам да го кажам е дека овој член не имплицира на процесот кој што се случуваше изминативе години и за која што тема дискутираме токму денеска. Зошто? Бидејќи тоа е дефинитивно злоупотреба на правото, преку правни механизми остварување на политички притисок и политички бенефит и секако има една многу пошарена слика во целата таа компонента во која што ние можеме навистина да препознаеме многу сегменти кои се далеку од она што ја рефлектира реалната слика. И ако ми дозволите само уште една додавка, јас неколку пати и во собранието го имам кажано истото и во нели мои изјави, колумни, дебати, не смееме да дискутираме, ако сакаме сериозно да го расчистиме овој случај, 27 април 2017, доколку не ги видиме аспектите од почетокот на таа 2017 година, па и потоа што се случуваше понатаму 2018 година. Тоа е многу клучно за да видите дека генесисот или центарот, поточно јадрото на овие процеси произведе одредени решенија кои што имаат други политички импликации и за Република Македонија, но и генерално значи и за внатрешната состојба во државата, како и за зголемената поларизација во општеството која што јас апелирам и секогаш кажувам дека е крајно злонамерна. И мора да дојдеме до решение кое што ќе почне со правни механизми,
да се продуцира правда врз основа на која ќе го вратиме повторно оној дигнитет кој што го очекуваме од институциите на системот. Госпоѓо Калеска, да. Од изјавите што ги слушнавме од представниците на вашата партија, за нив правосилна пресуда значи точка и во смисла на коментирањето, особено отварањето на дилемата за преквалификација на делот од некому му се чини претерано или на основа на тоа дека е баран член кој што всушност ќе ги доведе во позиција затоа што минималната запретена казна во овој член 313 е најмалку 10 години. Дали вие како адвокат и правник ја правите таа разлика која што е важна? Ти мислам дека клучниот момент за кој што не успеваме да се разбереме дали тие се осудени како терористи или насловот кој стои пред членот 313 е само несреќен опис на нешто што всушност внатре опишува акт на насилство со кој што ќе се предизвика страф, паника и несигурност кај населението. Ми се чини дека кога тргна обвинението, тоа безброј пати го повторувавме дека поентата на обвинението е всушност моментот неколку била крвава главата на Зоран Заев. Не дали Зијадин Селак беше безмалку убиен во парламентот, туку битието на делото во 313 е предизвикувањето на страф и паника кај населението, затоа што во него има и други елементи кои ги носат на 10 години они кои ќе сторат таков акта. Тоа е дури и предизвикување, експлозија, пожар, поплава или друго општо опасно действие или акт на насилство со кој создавате паника и страф кај населението. Па да, всушност го дадовте во вашиот коментар и одговорот. Значи, како правник и долгогодишен адвокат, иако јас во мојата кариера како адвокат многу повеќе со граѓанското право сум се занимавала отколку со кривичното право. Но она што треба да го знае целата јавност дека значи или постои кривично дело, значи опишано и предвидено во кривичниот законник или не. Онака како што е подпишано, пропишано кривичното дело, ако во действијата ги најдете субјективното и објективното битие во самото кривично дело, тогаш го подведувате под истото. Членот 313 е терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Вие го опишавте што во суштина значи. Тероризам е посебно кривично дело, значи кое што има со има друг член. Така, со треба друг член 394А да. Терористичка организација. Така, и тоа е нешто сосема друго. Кога би било исто, се поставува прашањето зарем не би било тоа во исто кривично дело. Не исто, многу е различно. Но суштината, значи каде? Обвинителството е тоа кое што прибирајќи ги доказите во својата истрага, значи оценува дали одредени действија припаѓаат, односно ја сублимираат битието на действието е одговара на членот 313. Заклучиле и според моето мислење со право заклучиле дека значи овие луѓе треба да одговараат по членот 313. Ние теоретски можеме да зборуваме дали, она рековте вие, дали е срекно избран насловот на самото кривично дело, терористичко загрозување, и тоа создавано дека тие по дефолт, значи, оние кои што се обвинети или осудени за вакво кривично дело, ги прави терористи, но ние имаме кривично дело кое што точно пропишува што значи терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност. Ако можам да се вратиме назад, значи и ги следим и ги анализираме действијата кои што тој ден се случија на 27 април. Ќе видиме дека апсолутно, значи таквите действија создадоа насилство кое што создаде страф, загриженост, несигурност кај граѓаните воопшто.
не само кај граѓаните, односно кај пратениците и новинарите и останатите кои што беа во собранието, бидејќи тоа го следеа сите. И клучното е тука, дали ќе се обвинителството докажало дека кај тие луѓе постоела намера да го направат тоа дејство, да создадат значи страф, несигурност, а со тоа и загрозување на уставниот поредок, бидејќи да не заборавиме, нападнат беше парламентот, највисоката институција, законодавниот дом. И тука ние не дискутираме персонално дали тоа била Снежана, дали тоа бил Зоран, дали тоа бил Зијадин Села. Ние зборуваме за луѓе кои што се легитимно избрани на избори, конституиран парламент, во парламентот, кои што беа нападнати, за да се спречи изборот на председател на собранието. И тоа, извинете, но за мене, не може како обвинителство да го подведе и нема друг член под кој што би го направил своје обвинението према таквите луѓе. И пак ќе повторам, работата на обвинителството сериозна да ја докаже намерата, бидејќи овие други действија се докажани. Господи Оливера, само мора да репли како дозволите. Извинете. И тоа го види целата јавност. И да, тука е казната минимална 10 години. Да, ќе ми дозволите, извинете, што влегувам во вашиот ред, само малку да расчистиме. Таква апологија можеме ние за се да најдеме и да објаснуваме на таков начин. И тоа е најбезбедно кога сме во собствените ровови. Ама ајде да видиме реалната слика. Прво, која отвори вратата во време кога имаше најавен легален протест? Втора работа, што се случуваше за да се предизвика толпата за да влезе внатре? Зошто тогаш сите луѓе што влегоа внатре не се подведени под овој член 313? И трето прашање, објаснив, дали сите луѓе знаеле што се не, прави? Сите знаеме што е психологија внатре на толпа не. И како можете толпа, толпата е едно тело, едно битие, тоа Лебон го кажал. Не, јас туку знаеме да, добро, ама зборите да тоа не Василеска. Дали тоа мора... дали тоа не ви е важно во оваа смисла во која сега јас ја разбирам намерата што сакате да кажете. Во парламентот влегоа повеќе од 1000 луѓе. Точно. Обвинителството истражуваше, тоа на почетокот беше организирана група, беше во обвинителство, помина во организиран криминал и сега. Од повеќе од 1000 луѓе кои влегоа во парламентот, никои апсолутно не беа тангирани со ова обвинение. Ма не само со ова обвинение, имаше што воопшто нема обвинение, повеќето нема обвинение. Значи, дали обвинителството сосема е сигурно во овие, најпрви беа 30, па потоа со амнестијата се сведоа на 16, ги има елементите на битието на делото од овој член во кој што сака да докаже дека тоа е загрозување на уставниот поредок и безбедноста преку акт на насилство со кој има намера да предизвикаат страф и паника кај граѓаните. Тоа треба да видиме. Еден момент. Во вакви случаи, при терористичко загрозување на уставен поредок и безбедност или другиот член што зборува директно за тероризам, напад, план, умисла и така натаму, 7 месеци се премногу долг период за да биде сватено обвинителството сериозно, дека на вистина си ја вршало работата. Доколку било терористичко здружување, бидејќи требаше да бидат нали, тие беа сите ставени под еден и старшин, беа одбрани, беа апсени како нели, ајде да не кажам што, и беа ставени во притвор. Потоа сите тие луѓе таму се запознаа во целиот тој процес и меѓусебно требаа да се разберат како е можно тие и сите да представуваат едно, значи, еден член под кој што се подведени и под кој што се, нели, се врши истрага, тека се биле терористичко здружување за предизвикување на страф, терор и не знам што. Самата постапка е погрешна од тука. Доколку беше така, тие ќе беа апсени уште утре дента на 28 април. Немаше да им треба 7 месеци да смислат на каков начин да изведат сценарио кое што потоа ќе го продуцираат во нешто друго кое што потоа го видовме со уставните измени. Добро, сега не... Од затвор ги донесовте пратениците да ви донесат уставни... Зошто обвинителството, колешке, да смислува, бидејќи обвинителството, односно, не се направи измена на кривичниот законник сега,
измената која што беше направена и кога воопшто беше ваквото кривично дело е направена многу подавна. И тоа е во времето на министер за правда која беше Каламанерски. Тоа нема врска. Тоа нема врска со суштината. Сакам да не зборам затоа што ви реков ти им требало 7 месеци за да најдат. 7 месеци истрага за да направи кастинг. Кастинг требаше да направи се бира, а кои треба да бидат од Заедничка Македонија. Од група полиција, од група не знам кои таму учили. Не се теории на заговор, ова се докази кои што цел свет може да почнеме сериозно да разговараме. Може да ве прашам, зошто за вас е важно во жалбата пред апелација, вие штитејки ги своите клиенти, изјавувате дека обвинителството не успеа да докаже апсолутно тероризам. Значи, вие сте на линијата на некои што сметат дека тие се осудени како терористи. Не, вака, да се разбереме. Прво, драго ми е што вака разговара меѓу себе двете гостинки, тоа се политичките ставови на двете партии и гледате колку сериозно се разгледува предметот, е популистички и без правна терминологија. Јас можам да зборувам, бидејќи учествувам во предметот, што е од доказите видено, што доказите докажуваат и што судот можеше или не можеше да утврди. Факт е дека ја не сум на линија на оние кои тврдат дека има или нема тероризам. Јас го гледам предметот и доказите кои во предметот беа доставени и го гледам законското битие на членот. Вие сите зборувате за насилство, многу кривични дела во себе содржат чувство на загрозување и несигурност кај јавноста, кај граѓаните, и тоа се општи дела. Делата против државата се политички кривични дела и тука авторот Камбовски знае, професорката ги поместува под наводници како политички кривични дела. Дела против државата. Но што ги издвојува од оние политички кривични дела за кои се одговара понатаму и меѓународната заедница не ги признава, каде што е одмазда политичка меѓу две партии. Овие политички кривични дела мора да бидат точно, јасно и прецизно опишани. Мора да го содржат субјективниот елемент умислата, но додатно мора да се докаже и намерата. Намерата да се сруши и загрози уставниот поредок и безбедноста на Република Македонија, конкретно од ова кривично дело. 2002 година, во кривичниот законник, ова кривично дело со потполно исти опис. Беше со друг наслов. Тероризам. И казната беше 3 години, но на крај за потешки последици кажуваше дека овие членови до 215 ќе биде најмалку 10 години и казната е малтена иста. Се направи една измена за да се дефинира тероризмот и терористичка организација во 394 А и Б, па ова кривично дело само го смени насловот. Дали се терористи или не се терористи, ако вие кажете дека терористичко загрозување некој направил, тој не може да е фудбалер. Тој мора да е терорист и на тој начин да го загрози со терористички действија уставниот поредок. Дали уставниот поредок беше загрозен? Значи, тоа се прашање на кој судот мораше да одговори и обвинителството да ги докаже. Што значи уставен поредок? Уставниот поредок нема своја дефиниција, но определени теоретичари и автори кажуваат дека е тоа систем на вредности на институции и поединци кои се во заштита на државата. Тој е уставниот суд, тоа е собранието, тоа е владата, тоа е председателот на републиката и главните луѓе. Ниту еден од првите луѓе на овие институции, ниту институциите беа загрозени. А не можеме да зборуваме за напад на уставниот поредок, кога уставниот поредок функционираше. Како мислите, не биле загрозени никој од овие? Кој беше загрозен? Председателот на државата беше далеко. Председателот на владата беше далеко. Да. Председателот на собрание, кои да го сметате во тој миг? Талат Џафери или Трајко Велјановски не им фалеше влакно од глава. Ниједниот ни друг. Никој не знае дали ако овие не беа понапред, немаше да му фали сега, да беше ова или она, ја можам, не можам да предпоставам. А пратениците во таа смисла што се според вас? Вака пратениците се дел од собранието, но пратениците беа нападнати, е сега треба да докажеме дали ке луѓето кои ги нападна имаше умисла. И тоа не би било спорно, сите луѓе кои ги нападнаа пратениците да одговараат за терористичко загрозување.
Дел од луѓето кои ги нападнаа пратениците, Зијадин Села конкретно, тоа е пратеник, одговара за убиство овојот. Да. Дел од луѓето кои ги нападнаа пратениците, Шекериска, да не ги набројувам сега, незгодно е по име, одговараше за насилство. Дел од луѓето кои ги нападнаа другите пратеници, одговара за убиство од толпа. Да. Ако сме правна држава, ја постојано тоа го кажувам, или претендираме да бидеме правна држава, пошто во мигот не сме. Мораме да имаме еднаков критериум кон секој граѓанин на Република Македонија без оглед на партиската припадност и нашите симпатии кон него. Селективна правда не сме да има, ја имавме. Имаме. Прво, по начинот на кој се извршени квалификации за луѓе кои во исто време со исти действија на исто место прават исти работи, имаме 5 квалификации и на крај имаме амнестија, со која, јас ви тврдам, прво е префрлен жешкиот коштан на обвинителството и судот, но и луѓето се однапред осудени во овој предмет. Зошто? Затоа што текстот го правеа политичарите, за жал, може би, или некои наши колеги... И тој сам имплицира дека едните се терористичко загрозување на ставниот поредок и вели сите, кои не. За сите ќе добијат амнестија, ама за овие кои сториле терористичко загрозување нема да добијат. И сега кога судот му е префрлен коштен да решава и обвинителството кој од овие луѓе заслужува амнестија, вие формирате во судот размислување, мислење дека тие луѓе кои не треба да добијат амнестија, го сториле терористичкото загрозување. Па покажите ми, докажите ми кој судија во вакво судство ќе донесе одлука која ќе му противречи на ставот на кривичниот суд. Згора на тоа, од 10 часот се бајле, до 23:30 се брзаше предметот, ние, верувајте ми, се работи за сериозни работи, каде што човечките судби не без оглед што направил. Се доведени во прашање, каде што се добива 15-18 години затвор. Вие после 5-6 часа во судница не сте ни во состојба да функционирате. Имаше реакции по тој основ, и на Хелсиншки комитет, и на Коалицијата за правично судење. Еве нека биде и брзање. Зошто пресудата чекавме со месеци? Точно. И една работа да ви исправам, пресудата не е правосилна. Пресудата е правосилна во мигот кога јас ќе ја добијам и моите колеги. Јас и моите колеги не ја добивме. Та, и за јавноста е завршено. Немаме срамно е што ние не знаеме, ниту некој ни соопшти каква е одлуката, ние одлуката ја дознавме од новинарите. Па какво е тоа судство, оваков сериозен предмет, кој ни соопштува преко новинарите, колку на моите клиенти им е намалено или додадено? Добро, мислам дека апелација ја закачи својата одлука на својата веб страница. На тоа има апсолутно право дали тоа ќе го прави јавно или ќе ја соопшти на веб страница. И сосема знаете, како и во секој предмет, дека помеѓу соопштувањето на пресудата и писменото... Мора да ми ја врачи, за да може да ми ја врачи, Ви извинете, колешке, вие сте адвокат, мора да ми ја врачи, за да почне да тече мојот рок. Апсолутно. Не зборуваме за врачување, зборуваме за тоа дали имал право апелациониот суд. Се во притвор, не може да ги остварам вредните правни лекови. Точно, не може да се жалат и така натаму. Точно. Јас немам дилема, затоа во најавата реков дека меѓу другото, овие политички изјави што сега нападно шетаат се меѓу другото за да се фати безмалку терминот во кој вие ќе го користите правото за понатамошните воредни правни лекови кои ви остануваат на располагање, меѓутоа еднакво политиката ќе се обидува да, како знаете се вели, да мести. Зошто дојдовме во ваква ситуација? Ајде што се разделени луѓето и што политичките партии секоја тера своја, но што е страшно за правниот систем и за правото воопшто, што две политички партии си дозволуваат да седнат на маса и да предмет на нивни преговори биде законот за јавно обвинителство. Да биде за кривичниот законник. И луѓето денес реагираат како за пасошите издавање мала казната од 2 години и 7 месеци. Па токму политичките партии ја сменија казната и ја намалија за злоупотреба на службената положба и овластување. Со амнестијата се замешава во правниот систем и ние доаѓаме во ситуација да политиката ги решава работите, нешто што не сме ни да се помисли да се меша. Во еден аспект, тие носат кривичен законник, тие носат тоа се овластувањето на пратениците, меѓу другото, Не на политичките партии. Тоа се овластување на законодавниот дом, ама не на две политички партии кои ќе седнат и преговараат. Кои седнуваат и разговараат и уште со задоволствени се обштуваат дека успеале да се договорат о некои прашања.
Госпоѓо Калевска, обвинителката Вилма Русковска јавно соопшти дека доколку не беше отворена вратата на парламентот, кривичното дело немаше да се случи. Во таа смисла многумина коментираат како е можно да дадете таква изјава, а во исто време во судот да обстоите на обвинението 313. Имаше многу експерти кои што сметаат дека во тој момент со одлуката на парламентот, вие како пратеници, дека ја врзавте машната на целата приказна и дека госпоѓа Русковска ќе мора да се повлекува од квалификацијето и обвинението, бидејќи недостасуваат клучните пилари на приказната како тоа се случило. Дополнително со изјавата дека тоа не ќе можеше да се случи ако некој не отвореше вратата. Е сега, тој што ја отвори вратата во тој долг опис кој ќе добие амнестија, двајцата пратеници не се луѓето. Ја чувствувате ли од тој момент политичката одговорност и чувството дека луѓето препознаваат некаков тип на мешетарање во кој тие добија употребна вредност за подоцнежните процеси, меѓутоа во исто време ја компромитираа целата оваа приказна за што всушност се работи во судот? Не ви кажувам ништо ново. Да, ништо ново не кажувате, но знаете што, кога ќе се случи нешто вакво, како што се случи на 27 април, ниту една држава, ниту еден правен систем, значи, не е ослободен од притисокот на јавноста. И тоа е факт. И ќе ви одговорам само, значи, беше нападнат Конгресот и апропо колега, значи, јас не баш напротив, не зборував политички, туку зборував правно. И не користев популистичка терминологија, ни сигурно, туку правев разграничување меѓу кривичните дела и јас апострофирав дека клучно е за субјективното битие на мерата. Што и значи, и, нормално. И значи, не дискутирам апсолутно популистички и политички. Е сега, да, и реков, јас сакам да верувам дека обвинителството и судството ја докажале на мерата кај овие осудени луѓе, односно докажале дека во нивните действија е содржано битието на кривичното дело за кое што се осудени. Уставниот поредок во монархија. Значи, вака сега да ви кажам. Не вели, значи, делото не вели пробене на уставниот поредок, за загрозување на уставниот поредок. И сега да ви кажам, значи, само една денеска баш читав, дека плеада на кривични дела се под кои што одговараат 60 луѓе кои што влегуа во Конгресот, кој во дворот, кој внатре, кој седнал на местото на Палоси, кој направил некој друго дело. Значи, тоа не е ништо невообичаено. Но кој е квалификацијата, колешки? Кажите до края. Само нема терористичко загрозување. Ни одалеку. Лова значи, во нашиот кривиче, да биде. Значи, и ова кривично дело, самите рековте, дека значи, не секогаш го имало овој наслов. И јас реков, ние можеме да дебатираме дали насловот е најадекватен. Но битно е битието на кривично дело. Но зашто се поделба би било? Зашто тогаш не отидува со член 314? Зашто не отидува со член 314? Мора да се направи, бидејќи не може за исто да одговарат сите луѓе. Абсолютно. Не може 1000 луѓе влегува и преку 1000 луѓе влегува. Не ми одговорите која разликата меѓу Душко Лазаров, кој седел во оперативниот штаб, и оној што нападна се Шекеринска. Значи, која разлика меѓу оној што го удри заедно и оној што го нападна за еден села? И еден одговара за терористичко загрозување, друг за насилство, трет за учество во толпа, четврти за убиство. Немојте колички да молам. Ниту сум овде ќе морам да дадам обвинител, се извинувам. Ниту сум обвинител, ниту судија, ниту сум во акт вклучена во предмет. Затоа не тврдите дека е докажано тоа. Јас реков, сакам да верувам дека е докажано и треба да излезе и пресудата на апелационен суд, да ја добиете, како што рековте, да ги помине сите инстанци. Јас се уште, ако вие не верувате, јас се уште верувам. Ја продолжиме, да ми дозволите само. Нема смисла, губиме време за ништо. Јас верувам, ниту еден момент не реков дека нашето правосудство не е болно. Има ли селективна правда во предмето и дали се сите однакви? Ние имаме селективна правда. Да кажам, во момент да има селективна правда. Имаме селективна правда, се гледа од километар. Затоа што ги немам
имам сознанието, нито треба да имам сите сознанија, јас која што не сум директна учесничка. Овде ќе мораме да направиме пауза за реклами, па ќе ви дадам збор, госпоѓо Василевска. Господја Василевска, во пузата продолживме малку повеќе слободна бурна расправа. Вие го споменавте фактот на извлекувањето со амнистијата, што ми се чини ја прекрши во најдобар дел јавност, ова да го перцепира како затворен, логично, точно изведен обвинителен акт, кој што ги има сите нишани на докази потребни судот да потврди теоријата на случајот која што обвинителството ја презентираше. Се изјаснивте пред малку дека од политички мотиви тоа беше сторено, но може би времето кога тоа беше сторено насред процес, всушност го компромитираше процесот. Апсолутно. Што значи за вас сега политички повик кој е надвор, да речеме, од ингеренциите на одбраната, како да се врати процесот назад? Тоа, знаете како, еве вака, ајде со мојот малку учителски речник, како ми дозволите, метафора една. Кога им предавам за Француската револуција на моите студенти, велам, процесот за раѓањето на национализмот и либерализмот почнува физиолошки објаснето како кога по природен пат раѓате бебе. И бебето се роди. Национализам и либерализам. Едно и друго, едно покрај друго. Ама кога пробаа на Виенски конгрес да го стават статус квото и да го вратат европскиот поредок на предходниот стадиум пред буржуаската револуција, тоа е исто како тоа бебе сега да го земете и по истиот пат да го вратите назад. Не е така едноставно. И колку и да е болно првото, второто е неприродно. Е, ние се родиме во една таква вештачка состојба, бидејќи, точно е господинот Давидович, а и мојата почитувана колешка тоа го кажа, на правосудниот систем и правото имаат малку поинаква логика и разбирање, значи поинакво рацио од она што е политички говор и политички желби, политички аспирации, и тоа се не е јасно. Мислам дека на сите не е јасно. Што е тука спорно? Јас не сум таа која што треба да каже како да биде. Мислам, имам идеја и план, но не сум таа што ги чини работите и може би, ако кажам од повеќе од тоа што мислам, само ќе ги направам работите понејасни. Оттаму ќе ми дозволите да го задржам тоа за себе. Моето силно убедување е дека целиот процес, овој вака како што е направен, и колку и да трае, и колку и да се одвиваат процесите, нели, кои што следуваат надоврзано на истина, еден ден ќе стаса до Страсбург и тогаш од таму ќе дојде шлаканицата за македонската држава. Бидејќи, нема и никакви индиции дека ова можеше да представува сериозно дело кое обвинителството ќе го процесира и ќе го доведе до суд, па и до пресуди, до судска разбирка, па до серија. Кој е степенот понатака на сериозноста на ова дело? Степенот е различен, бидејќи станува збор за различни групи на луѓе. Имаме луѓе од Заедничка Македонија, што беа организатори на протестот, за кој што е повеќе од јасно дека беа кулиса за да се изведе еден проект на група луѓе за кој обвинителството, видете, се обидува. Од каде да знаеле тие дека ќе бидат така злоупотребени? Па и затоа и не се може на обвинителната клупа. Да, ама беа и лошо истретирани. Има многу кои беа злоупотребени. Тие беа едноставно беше изманипулиран процесот во момент кога тие во тој еден час имаат протест, баш во тој момент да се случи провокацијата, да им се отворат чирум вратите и после веќе тоа отиде како што отиде, сите видовме. Тоа е едниот дел, кај што таму нема нито една, нема ни тронка вина кај тие луѓе. Се уште сте милиони кои што сметаат дека само се работи за револт и за зовриени страсти и дека зад кулисата на тоа, сосема легитимно, надвор луѓето слушале химна, не знам што правеле, да, влегле по големиот дел од луѓето, да. Но дека зад тоа, како кулиса, се крие еден обид и организација. Е, тука треба да разговараме и тоа е она што Рускоска го не го ни допре, не знам зошто, не го ни чепна вака барем да отвореше чисто заради собствениот образ, бидејќи е возрасен, сериозен правник, бидејќи тука има точно индикации кои што сега ние можеме да ги зборуваме во
во вид на спекулација, нели нема материјален доказ. Не, не се спекулација. Јас не сум го видела тој дел и затоа да не сакам да зборувам и да манипулирам, вие ќе ни објасните повеќе. Но она што јас го знам и она што јас го разбирам, и имавме доволно време да размислиме овие 4 години за се што се случуваше во тој период и што, како и многу работи станаа појасни. Очигледно некој си направил некаква пресметка во главата, употребил и злоупотребил собствени веројатно алатки на мок и влијание и на тој начин измешал во толпата луѓе кои го извршија она што беше грозоморност, она акт на насилство, бидејќи еве ќе ви кажам уште една паралела за да можат и другите говорници да имаат простор да го кажат тоа што го мислат. Ќе ви кажам моите искуства за време на шарената револуција. Мене не ми пречеше да има протести. Јас во принцип секогаш сум сметала дека секој акт на демократски израз и секој револт кој што е нели издржан, логичен, интелигентен, го подобрува општеството. Без оглед какви биле намерите и што после испаднал како испаднал. Тоа беше во ред. Значи, тие си протестирано, тоа не значи дека јас немам право да се шетам низ плоштад во тој момент, ако јас не сум дел од таа екипа. И неколку пати ми се случи да бидам нападната. Секако, секогаш има, сакам да кажам, некоја зовриена глава која ќе изгуби контрола, некој орангутанизам и да ви покаже, еве сега тебе, те знам, ти си овие од власта и ќе го јадеш стапото така натаму и ќе ве малтретира вербално или физички, ќе се обиди така натаму. Тоа е едно. Нормално, никош не се случило ништо страшно и затоа никош не сум реагирала страшно. Но кое е искуството? Го разбирам револтот и актот на искажување на тој револт на луѓе или на група на луѓе или на народ, значи без оглед, ако има легитимитет тоа што е, нели, или несогласување со нивното убедување. Тоа е едно. Па дури актот на влегување во собранието е акт на непосредна граѓанска присутност која што укажува дека ние не се согласуваме. Но тука сакам да кажам. Тоа не беше само влегување, цело јавно. Тој дел не може да биде ист со оној дел кој сега го засега и вашиот клиент, кој што го засега и учеството на ДБК, МВР, УБК или како се викаат сите, нивните парополицијски активности и нивне, кои што ние не, како би можеле да ги знаеме или како би можеле да учествуваме во нив или како би можеле, еве ќе ви кажам, многу пати бидејќи го гледам Зијадин села, седи некаде позади мене на столчињата во собрание. И знаете како, неговата реторика создаде една представа, тогаш и медиумите, порталите тоа дополнително го шире и така натаму, и тој стана таргет во тој момент. Но само недоправен човек или некој кој што нема совест и свест може да се радува на такво нешто или да му биде драго. На никого не му е драго. И јас знам, например, мојот колега Владко Дорчев, дали што ми е правиш, драго или не ми е драго? Не знам да ви кажам. Значи, тоа го прават само луѓе кои што имаат или цел, или се значи, пратени да го направат тоа, има за тоа, нели позадина, или луѓе кои што апсолутно немаат никаква совест и чест и така натаму. Така што тоа не може да биде една екипа и сите да бидат ставени заедно под ваков член. И само уште ова реченици готово. Значи, зошто на пример Вилма не зема во предвид и не даде на пример еве да почнеше на пример едно сомнение врз член 314. Тоа е еден член после 313. Што вели тој член? Тој што со намера да го загрози уставниот поредок или безбедноста на Република Македонија, ќе уништи или ќе оштети индустријски, земјоделски или друг стопански објект, сообраќајно средство, систем за врски, систем за снабдување со вода, топлина, газ или друг вид енергија, брана или друг објект на поголемо значење за стопанството или за редовниот живот на граѓаните, ќе се казни со затвор најмалку 4 години. Што ова? Па каде го подведуваме стопански субјект? Не, па видете, не само не, ама тука има многу повеќе логика. Овој член сакам да ви кажам колку е бесмислена самата конструкција на ова дело. Јас сме правеле многу расправа, можеби веројатно самиот член не е бесмислен, се наоѓа во главата како се вика дела против државата. Тој јасно ги опишува и пенализирањето, затоа што помеѓу многуте членове во еден од тие за кои што минималната казна е 10 години, да. Мислам дека во оваа група има само уште еден во дела против државата кои се пенализираат со најмалку 10 години. Баравте збор за што да ни објасните дека во самиот предмет ги има елементите докази, за кои... Има докази кои обвинителството не ги допре.
Го спомнав сте на почеток мојот клиент Александр Василевски Нинджа. Ајде вака. Во својот исказ на крај, кажува полицијата... Во која? Во улогата на сведок? Се едно. Ги знаете таму коментарите беше... дека таа чудна слобода, дека повеќе се однесува како сведок во предметот, некако еден од обвинетите со една чудна двојна улога и за многумина пресудите во најголем дел се смета дека се донесени на основа на исказот на Нинджа. Тоа се сметали не е така, затоа што во пресудата стои врз основа што е донесена и пресудата е производ на оно што сакаше судот да земе од сите искази и материјални докази. Направи една компилација или она што му одговара, го презема, другото не го прифати крај. Но, да не се задржуме на тоа. Сега ми е поважно ова да ми одговори. Вака, Александр Василевски Нинджа на крај на својот исказ, и како обвинет, но и како сведок, кажува, седејќи со Горан Груевски и Никола Бошковски, а знаете кои се двајцата, пред Прометеј, карши собрание, во мигот кога МВР влегува и го чисти собранието, му кажува Горан Груевски на Никола Бошковски, повлечи ги нашите луѓе под качулки, некој друг ја презема командата. Имајќи го ова во предвид, и една радиостаница за кој постои записник го има во предметот, која не е во системот на врски на МВР, да, разбирам. Приказната е јасна. Али ви е јасно и каде се наоѓаат двајцата, и Горан Груевски и Никола Бошковски, приказната дека системот на МВР е парализиран, а УБК изволно некој своја акција, со која позадина тех треба, е тоа треба да го утврдиме, и тие луѓе треба да го утврдиме. Тоа е клучното што треба. И тоа е клучното што треба да се утврди. Имаш нагла ставија. Јас пак ја кажам. Ми се чини дека шиташе некаква снимка, не знам колку е таа автентична, за некаква изјава на вашиот клиент Василевски Нинджа, дека се обидел да заштити одредени луѓе кои зрачеле од базната станица кај Мериот. Со тоа апсолутно не се занимаваше обвинителството. Кој круг го вртел господинот? Не се занимава, кој круг го вртел Митко Чавков? Но пазете сега, и Иванка, и вие се согласувате дека зад кулисите на тоа што председателот го опишува, луѓе кои влегоа во собранието не можат да бидат терористи. Тоа е недозволива естрадизација на темата 27. Луѓето кои влегоа внатре, дали протестирале повеќе денови во заедничка Македонија, воопшто не се тангирани со овој предмет. Обвинителството се обидува да се занимава. И дали стигнало до длабината за која вие зборувате? Е, тоа е прашањето. Но се обидува да се занимава со организираната група за која воспоставува дека имале комуникации, дека јасно знаеле каде ги взимаат качулките, зошто влегуваат, каква е команда. Друга група на луѓе. Ама за тие се однесува обвинение. Сега, само да ми дозволите нешто да ви кажам. Апропо ова, поентата. Горан Грушовски леви е во моментот во затвор. Тоа е обезбедувањето на Трајко Велјановски. Или Митко Пешов. Месец дена, после 27 април, Горан го обезбедува Талат Џафери. 7 месеци оди на работа. И така натаму. И сега човекот е обвинат колку 13 години ми се чини лежи во затвор. Нема. Значи, на вистина срамно. Добро. Има тука многу аспекти. Еве, само сакам да со Звонко да завршиме. Коментирајќи дека политичарите знаат на некоја неформална маса да туркаат многу од договорите, вклучително ове, предпоставувам во тој контекст го разбирате и оваа утрешна средба на председателот и лидерот на опозицијата. Не знам, што би решиле дека именно тоа ве прашувам. Дека треба да се даде држава ќе рече дека не му паѓа на памет да го користи единствениот инструмент кој што го има на располагање. Зоран Заевко што го има парламентарното мнозинство вели дека пенализирањето ќе стане бесмислено дока повторно тргнеме по новиот акт. ВМРО-ДПМН не бара амнестија да донесе парламентот. Е сега, каде е точката и на основа на што? Целиот процес би требало да се изведе преку барање или преку интервенција на одбраната, тоест, се уште е се во ваши раце, кои од следните воредни правни лекови можете да ги барате? Така е, но едно треба... Нито може да биде во но едно треба да сватат луѓето. Не, вие ако постои... решите да направите нов план, можете да давате амнестија. Ама тоа е веќе... Да, така, тоа веќе би ја банализирало целата ситуација. Ние сакаме повторување на делот. Една пресуда може да се оспори само во судска постапка пред повисокиот суд. И крај. Точно. Тука е точка. Другите
политички субјекти имаат овластување со кој можат, имаат алатки да го направат тоа, дали ќе го направат, не знам. Се откажуваат од своите алатки и во таа смисла е бесмислено, зошто тие се реферираат на приказната кога таа го ваши сите бранители од браната на во овој предмет, ја им благодарам на сите и на председателот на републиката и премиерот и другите на советот да поднесеме водени правни лекови без да ни кажат ние ќе ги поднесеме. Добро. Јас им благодарам. Добро. Дали користењето на било кој од водените правни лекови вас ви овозможува да барате преквалификација на делот? Апсолутно, ние во секој миг и постојано тврдиме дека оваа квалификација не е во ред и дека действијата на луѓето не може да се подведат под законското битие на ова кривично дело. Значи нема да барате воредно ублажување на казната, бидејќи во тој случај останува квалификацијата на делот. Воредно ублажување на казната со новиот закон не постои. Малку поинаку се вики, малку поинакви действија има, но можеме да бараме барање на заштита на законност и воредно преспитување на правосилна судска пресуда. До Врховниот суд, другото е до јавниот овозможувач на Република Македонија. Воредно преспитување на правосилната пресуда можете да барате доколку имате јасни назнаки дека има повреда на закон, меѓународна конвенција. Тоа се уште за мене како лаик не значи дека всушност може да дојде до преквалификација на делот. Ќе биде проценка на Врховниот суд, гледајќи ги нашите наводи, но и доказите во предметот, ќе ги процени пред Врховниот суд, по другиот инструмент, барање заштита на законитоста, вас може да ве донесе само јавниот обвинител. Така, ние даваме иницијатива до јавниот обвинител на Република Македонија, кој проценува дали пред Врховниот суд ќе го покрене без резултат. Така да се ограничени средствата. Барање иницијативата. Дали вас ви е јасно, госпоѓа Калевска? Зошто сега се одеднаш волку политички стрели кога процесот се наоѓа во клучната, да речеме, фрагилна фаза кога одбраната треба да одлучи откако ќе ги добие писмено, предпоставам дека тоа не е некаков долг период и затоа се овие политички пораки кога ќе треба да направи својата последна интервенција или да го искористи воредниот правен лек за да се обиде нешто да направи во име на своите клиенти. Јас на вистина не можам докрај да кажам зошто е ова сега, но повеќе сакам да говорам дека оваа средба помеѓу најавената средба помеѓу претставителот на државата и господинот Мисковски е во контекст на диалог, што е и добро, затоа што не е добро да лидерот на најголемата опозицијска партија значи нема никаков диалог со председателот на државата. И во тој контекст апсолутно е добро. Но да речеме, тие може да стават точка на дневен ред во која Мицковски ќе отиде кај председателот и ќе му рече замисли Талат Џафери не ни дава да направиме пет пратенички групи. Се обидувам да вулгаризирам. Како може ваква тема да се најде на средба на луѓе кои немаат никакви изворни ингеренции? Затоа волку време потрошив со Звонко. Патеката единствена ако треба да се оди на овој начин е таа и е во рацете на одбраната и обвинителството. Мислам дека читајќи ги соопштенијата денеска во врска со средбата, јас не верувам, јас сум сигурно на председателот на државата дека значи во овој момент единствено нешто што е треба значи да се искористат средствата правни согласно законот за кривична постапка, а тоа е да обвинетите и бранителите си ја добијат. Председателот не работи во адвокатска комора. Ама нема потреба. Кој адвокат не знае дека последната шанса што има тоа како искористил сите редовни правни лекови во редниот правен. Ама може ми поинако да го гледаме ова. Може и поинако има и друга го. Оливера, тоа е совршено јасно и не смее да има дилема. Бидејќи, кога веќе имаме судски предмет, се знае дека мора да има завршница и се знае кои се инструментите. Еве само кратко да слушнеме. И сега, не ја гледам потребата да било кој дискутира и да објаснува на адвокатите дека имаат право на повторување на постапка, на вонредно преиспитување на правосилна... Ние имаме 30 годишна традиција. Тука не ја гледам таа на плурална... логика, а ја гледам логиката апсолутно и поздравувам тоа што но ќе се сретнат. Имаме 30 годишна плурална традиција, не е многу голема, но ете, не е ни мала. Имаме, нали, правосуден систем кој што го градиме од 45-та панавака и тоа не смеме да си го занемариме, тоа е многу важно.
Например, мојот дедо е суден 45-та со лажно политичко обвинение и е накалемен со казна смрт, па потоа, нели, со 300 други срекни околности, така натаму спасува жива глава, па 55-та маршалот Тито лично не можеше на пет интелектуалци им врачува писмо дека не биле виновни, така натаму, значи го чисти нивниот образ. Има многу такви примери. Ние учиме демократија. Јас секогаш тоа го велам и затоа кај мене има една верба дека ете и овде има добар чин. Сакате да кажете дека кога политичарите зборуваат, може би ќе ја релаксираат или треба да се релаксира. Општеството мора да го релаксираме. Значи ние не можеме себе си да се гледаме веќе како крвници. Тоа не го создадовме ние. Тоа го создадоа претходно 30 години еден впечаток со создаде Рововски впечаток. Што е ова? Јас ќе се согласам тука со Ивенка. Најважното од ова, затоа потенцирам, добро е што ќе се сретнат. И добро е затоа што навистина не е добро за општеството, за државата, за демократијата да немаат комуникација. И да не заборавиме. Но уште поважно е, со оглед на контраверзите околу оваа средба, е да после таа средба, значи, навистина, граѓаните добијат информации што е оно што се разговарало. Знаете што е суштински? Они може ќе разговараат и за повеќе теми. Тогаш можеме да говориме за вистински демократски диалог. Но има една работа што не треба да земаме, извинете, во предвид. А тоа е следното. Ние како општество мора да се научиме дека политичка битка не значи и клановска битка и крвничка битка на криминогени, полициско, други структури, судски и така натаму. Значи, ние мора да сватиме дека ако има квалитетна дебата, ако има нешто за кое што ќе се согласиме, тоа бидејќи не е тоа за нас, туку за сите. И тука е тој момент, и тука ја го поздравам, и тука никогаш не сум гледала поинаку на тоа. Но има еден исто така сигнал кој не треба да се занемари. Не е ова ништо изненадувачки, дури е и за доцнето. Како што и флоскулата за доцната правда е неправда, така и ова. Бидејќи ова, дека не се терористи, го кажа и премиерот Зоран Заев. Предходно го каже и господинот Али Ахмети, ние го зборуваме цело време, континуирано, и добро е да дојдеме до решение и да сватиме дека, на вистина, ајде да кажам вака, еден Горан Ангелов не може да биде терорист. Не знам, еве, Ѓоршовски го спомнав, и редица други луѓе што се во моментот, но не треба да заборавиме и луѓе, еве, луѓето кои што јас најдобро ги познавам. Не е така дека тие биле исклучени од процесот, луѓето од заедничка Македонија. Па 13 месеци беа во домашен притвор, 3-4 месеци во шутка, во тешка зима, во тешки услови и така натаму. Па видете, за еден човек, велат колегите, па ќе ги спомна мои кривичари, еден ден во притвор да лежеш, утре ден си друг човек. Ти го менува животот, ти ги менува перцепциите, ти создава друг тип на фобии. И сето тоа е тоа, значи ние многу сериозно. И ние треба мораме да најдеме Снежана помирување. Тоа помирување ќе биде правично. Претпоставувам и дека 5 минути некој да бил во аголот таму каде што се наоѓаше таа група без да дојде полиција да ги заштити во ситуација во која ги броите последните свои секунди кога сваќате дека никој не може да ги спаси. Зошто никој во државата не го праша ова? Никој не го праша. Јас неколку пати го зборувам и луѓето не го коментираат. И мене тоа почнува веќе да ми станува сомнително. Ако ова го третираме како ева, ова е квалифицирано како уставен, нели, атак на уставниот поредок. Во ред. А што беше тогаш по завршување на седницата, вонделовнички, прогласување со мобилни телефони на председател на собрание, за кој што, подсетувам, до ден денеска немаме записник. Ако сме веќе тоа е устав, а тоа не ли е загрозување на уставниот поредок? Да. Многу сериозно прашање. Ако спроведе политичката дебата, да, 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 на државата, значи ја злоупотреби својата функција и не го додели мандатот на оној кој што освоил најмногу претензии. Во нашиот устав нема втор мандат. Тоа се разрешува пред времени парламентарни избори. Тоа го кажа е врзани уставни експерти, не е тоа. За мене, за мене, за мене што ги релаксирате вака односите. Али ја би замолил и двете како политички партии припадници да ги релаксирате клиентите и луѓето во затворот кои се осудени. Затоа бараме правда и бараме релаксирање. Меѓутоа, значи, исто да на политичката ситуација дека, и сепак, повторување на делот. На 27 април, значи, имавме сите како држава и тоа е среќа.
Не, не, прво е срам тоа што не се случи. Значи тоа е невиден срам. Арно, ама... Друго, имавме наистина среќа, има сите тие среќи, ние како држава... Зошто најблиската квалификација ви е срам? Ние како држава, што не дојде до тешки смрти. Не што би било. Тоа може би еден од најтрагичните настани во македонската парламентарна. Тоа е нешто, што не сме да се заборави. И да не заборавиме. Значи, јас пак ја го споменам, нападот на Америчкиот конгрес. Таму истока, значи, која беше изјавата? Дека ова е терористички акт. Ама има еден друг момент. Тоа е изјавата, ама има еден друг момент. Значи, ние заборавame дека ги вашите политички квалификации со обвинителската квалификација. Ова е темата обвинителската квалификација која што од самиот зачеток погрешна. И во Македонија мора сите да признаеме дека до ден денеска има политички затвореници. Али мора да признаеме дека луѓе мора да добијат правда во собрание и дека тоа мора да се санкционира, али не на овој начин. Зошто Русковска никогаш не рече да го преиспитам, ај да видам како го избрав металот Џафери на 27 април. Никој никогаш не спомна, значи, колишке... не гукна и нема да гукна, ама ќе добивам пораки на телефон, куршум ќе добиеш, ќе настрада твојата фамилија, ќе видиш, биди срекна што си жива. Тогаш ќе морам да ве подсетам, немој. Ма дајте, не се, не, не, две... Ама не, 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 ама тоа е терористички акт, просто се ставам поред. Не се, зашто обвинителството ви требало да испитува, тоа е надлежност на Уставниот суд, доколку во парламентот се случила повреда... Па ете, ка Царска ја гледаме во Уставен суд, наградена. Одморена. А, сега нема да бидам безобразна да подсетувам кога се не гледав на го. Ако истото го мислам јас, истото го мислам јас како вас. И сум го говорела јавно. Сега тоа е трагичното. Ама дури завршувам. Правиме пауза за реклами. Што беа и што веќе им завршува мандатот, да беа пола како Кацарска. Така да не навлекуваме. Правиме пауза за реклами.